секој четврти вработен во источниот регион користи боледување, а половината од нив лажат дека се болни. Лани во државата биле искористени 109.388 боледувања, што е за цели 16% повеќе од претходната година. Од овие боледувања повеќе од 20% се запишани на име вработени во источниот регион. Иста е состојбата и со боледувања подолги од 31 ден, чие лекување го плаќа фондот. Од вкупно 13.683 боледувања, на источниот регион отпаѓаат 1801. Освен по ова, источниот регион фондот го чини најмногу и по други параметри. Има најмногу 112 повреди на работни места, 1355 отсутни заради болести и 334 поради нега на лице. Просечно на 1000 осигуреници подолго од 31 ден се лекувале 37 лица. За споредба, во Полошкиот регион податоците се следни: повреда на работа 15, болести 519, нега на лице 121, вкупно 655, а подолго од 31 ден од работа отсуствувале само 19 лица. Вака високите сомнителни бројки од боледувања беа причина за контроли од страна на фондот, при што од 53 контроли во 22 случаи е утврдено лажно боледување. Дополнителните анализи покажале дека најчесто болни се вработени во администрацијата, што е нов загрижувачки тренд. Со други зборови, ем во фотељи, ем највисоки плати, ем болни. Лошата статистика на источниот регион се надополнува и со наталитетот. Кај нас на 1000 осигуреници породилно користеле само 32 жени, во Полошкиот регион нивниот број е 49.